Одбрана е фирмата која годинава ќе го организира традиционалниот Кочански панаѓур. Право на учество имаа сите регистрирани правни субјекти кои се регистрирани како правен субјект во Централниот регистар најмалку две години, кои немаат обврска према комуналното јавно претпријатие Водовод. Избраната фирма треба да уплати 10% од почетната цена објавена на лицитацијата и 18% ДДВ и 35.000 денари депозит за електрична енергија. Се пријавија две фирми и изберена една фирма со која сме во фаза и на заклучување на договор, плаќање на излицитираното износ и ќе пристапиме на договорно уредување на своите обврски. Водовод Кочани во овој случај има обврски во делот на одржувањето на површината, во делот на поставувањето на садови за одржување на изнесување на сметот, поставување на мобилни тоалети, приклучок на електрична енергија и еден до два приклучока за вода за пиење, односно за сервисирање на и поставување на бараките за угостителски објекти. Почетната цена изнесуваше 500.000 денари без ДДВ. Наддавањето се движело во висина од 5.000 денари, што значи дека одберениот понудувач треба да ја плати почетната цена зголемена за наддадената сума. Кочанскиот панаѓур годинава ќе се одржи од 18 до 23 октомври.